Министерството за внатрешни работи остана со залиха од 3050 пасоши, откако министерот Шуле формира комисија која ќе одредува на кого патната исправа му е најнеопходна. Аплицирале 477 граѓани. Од нив само 83 добиле пасош поради здравствени причини и неодложни бизнис патувања. Од Министерството за внатрешни вела дека се уште неизвестно дали пратката со 100.000 образци од германската фирма Веридос ќе пристигне 10 дена порано од договореното, на средината на март. Оние граѓани кои што имаат потреба, итна потреба, нели пред се, како што кажавте, од здравствени причини, но и други причини кои што нели се итни и неодложни, да аплицираат до Министерство за внатрешни работи и комисијата ќе ги разгледа барањата и ќе одговори соодветно. Министерство за внатрешни работи веќе информираше дека се прават напори да таа пратка стигне што е можно порано. Се продолжува со тие настојувања и се надеваме дека патните исправи ќе стигнат и порано од датумот што го споменавте. Во меѓувреме од државата може да излезат граѓаните кои имаат истечен македонски пасош, но поседуваат второ од друга држава. За ова се известени граничните премини, но задолжително мора да се приложи и неважечкиот пасош. Проблемот со образците започна на почетокот на јануари годинава. Недостаток имаше и за лични карти за возачки дозволи. Досега одговорноста не е лоцирана, бидејќи поранешниот и актуелниот министер Спасовски и Чулев си ја префрлаат вината еден на друг, решение на повидок се уште нема. Чулев смета дека ако се склучи повеќе годишен договор преку меѓународен тендер со фирма изработувач, ваквите кризи веќе нема да се повторат.